Пациентот е на 95 години. Првиот пат е опериран кај нас 2008 година, поради аортна стеноза направена е замена на аортната валвула со биолошка валвула. Одличен постоперативен тек до 2016 година, кога забележавме ехографски дека има рестеноза на аортната валвула. Повторно се изврши од доктор Жан Митрев операција за замена аортната валвула со биолошка. Пациентот постоперативно е со одличен тек, нема никакви кардиолошки симптоми. За 2021 година со некои невролошки симптоми направивме соодветните исследувања и се укажа дека има и каротидна болест, која што до тогаш само ехографски ја следевме. Се направи тромбоендартеректомија 2021 година на каротидната болест и соодветно, ето го и ден денеска со одличен наод, ехографски, валвулата е со сочувана функција, срцето е со сочувана функција, он пешачи се движи, дека ни е еден од најстарите пациенти, има 95 години сега, во декември прави 95 години и мислам дека и во Струшкиот регион е еден од најстарите, не само пациенти, воопшто еден. Одличен си. Само вака продолжи си. Супер си, супер, супер. Навистина, навистина. Ајде.